Здраво на сите и добро дадовте уште едно моје ново видео, се надевам дека сте добри. Денеска, луѓе моје, значи знам дека неам видео стајано едни убе и две недели. Значи две недели убе и неам стајано видео. Тоа беше оти бев во Македонија, немав интернет, бев последните ден во Македонија, бев во малце во село Зрновци да ги видам баба и дедо и сакав тие последните денови малце да им ги посветам нив и да седам со нив. Али, ако бев во Македонија, не значи дека, иако престанав да снимам, дека престанав да работам на случајот. Почнав да играм премногу Броустар, на последното видео што го гледате пред две недели имам околу 21.000 трофеи, а сега веќе сум близко до 24.000. Играм заедно со Синди, Синди ми помага, мислам, не ми помага, туку ме буста. Добро, не буста, ја тепам многу. Пола-пола може да кажам. Не, пола-пола. 60-40 за син. Баш ме интересира во моментов кое место сум у Македонија. Значи, у Македонија, че кај е, ево. У Македонија сум 16-то место, значи, ја не сум нормал. Ми треба туше 60 трофеи да го стасам Twitch Gogo. И вајда ќе остасам него денеска. Имам план направено, кај што секој ден треба да пушам по 300 трофеи. И секој ден пушам по 300 трофеи и играм по многу Броустарс. Играм по 3-4 сати Броустарс на ден, сигурно. Друга работа што имам да ви кажам е, имам два нови скина што се прејаки. Ке ги играме да ги пробаме, денеска ке ги пробаме тие два скина и на крај на ова видео имам едно изненадување за вас што го имате чекано многу долго време. И знам дека ќе бидете многу среќни. Тие ше имате по-малце трофеи у Brawl Stars за тоа. Ке бидете многу среќни, али вајда... Првен ја играме Sugar Rush Sandy. Видете го скинов колку е убав. Видија од позади какви бои има. Има бомбички, вие бомби не знам на кој се, али има... Ва капава е на Леон. Го држил Примо око лижавче. И има прејаки анимации скинов. Чаја видиме шо да играме. Бробо. Може да играм. Го купив скинов и следниот ден, брат, отварам бокс, добивам Star Power за Sandy и бев... Бев најсрекниот чуја што постои. Значи, чекај да си ја фатиме десната страна. Брат, што правам, бе? Не знам да играм. А упалам камера, ја не знам да играм. Значи, ако камера не е уклучена, ја играм растура. А камера се извеси, ја не знам... Мислам, а камера се уклучи, ја не знам да играм. Вајде тоа оти зборо ми отиграм во исто време. Ама пак. Чакай, вака да ги изхиламе малце луѓава. Е сега ваа тараме што лутне гаджет да види кај сме. Мапни супер отики ги убиеш и двајцата. Лера ги промаши и двајцата. О мај гад, со кој деген играм. За воа не ги сакам рандоми, бе. Ради воа не ги сакам рандоми, бе. Сега да не играм со рандоми. Мислам да играм со рандоми и со Синди. Ке беше многу друг младен. Ама играм со рандоми. Важно, видете го... Ой, чакай, не смееш гол да ми даеш. Не. Айде, оди, дай гол. Айде, гол. Абе, некој нека дае гол да виемам тоа шербаник. Абе, не можам да се фокусирам. Мислам, не можам да се фокусирам. И види, ба, биби за малце гол ке даеш. Найс трајк. Али вој Мортисов, значи на Бробол, ми се смачи од играње Бробол. Знаете дека некој... Некој бролери се најаки у Бробол. Па логички е да ги пушаш у Бробол. Али у Бробол, значи највеќе што мразам нешто у Бробол е што секој гейм. Значи секој гейм у Бробол има по еден Мортис. У двата тима. Значи у двата тима скоро секој гейм има по еден Мортис. И тој Мортис најчесто нема поима од како си игра. Леле го промасив го, јес! Кој цар сум ја извадив игра скрот? Ау, Мартин легенда. Мартин зи легенд. Немој сега гол да прими тоа. Браво. Браво. Врти ја. Врти ја. Лера ја промаши в топката, брату. Што ми е денеска за топки? Ајде, можеме ние да го направим. Браво. Кој цар сум ја, како вртам игри. Па, нормално дека јас сум стар плеер, бе, брат, не сум нормален.
Чакай, малко си го вземах на кадър. Иначе, видите ми го триподов. Значи, ова ми е триподът, микрофонов и вас векела. И да газ, значи, сакам уж еднъж да играм Сенди Обробал, от и много ми се як игри, много ми интересно да играм Нео Обробал, така да ги изиграем уж една игра, ки го играме вторият скин, ще го купив и после това ки ви кажам много яката работа, що имам направено, ще трябва да видите. Чакай, дали може да направим някой 8 плейо и тука с чугара, ще видите какви бейзика тако, ето колко се... Она како копамок да фала, види. Мислам, до душа тоа е... Еве Мортис, шо ви реков дека има Мортис? Значи Мортис не може да нема. Али вој Мортис изпаден добар Мортис и даја гол. Браво е Мортис. Ај! Ај! Браво! Леле, дай на мен колко си глуп! Ей, колко среќа имаше Мортисов! Па што е ова, брат? Защо мора вакви епски игри? Тръче по топката, айде! Ко мален е детък, че му пуцнеш топка на порано и му речеш тръче по топката. Така и аз ова, Джек. Я пуцнав и нека тръче по топката. Мортис! Браво бе, Мортис бе! Абе, джиджи лагано! Како е Dynamite старт? За следниот бролер ми е еден од вашите најомилени бролери, а јас него много не го сакам. А тоа е Shark Leon, значи ја купив мајкудава за Леон. Два нема некои специални анимации, нешто прејаки ово оно, але јак скин гледат изляко айкуда. Да го земеме. Е, сега него кај да го играме, поема нема. Ајке пробаме да го играме у Бробо. Оти можам со суперот да трчам многу брзо и да давам голови. Ако преживеам. Ако не преживеам. Еј, види на мит, имаме некој Джиджи Немања. Пак, JCP Джиджи Немања. Јас сум GC Мартин. Чаја сега, дај топкат. Ајме, кој? Е, знаја дека ќе дадеш тази ме стопкане. Мим, ајде, Формула 1. Ууу, Формула 1 Леон! Формула 1 Леон, најач! Вие еков можам со супер да им правам довери. Знам ја шо правам. Дај ме стопката вам. Дай ми ја топката, гъга, нема ня! Ай, ти тръхни, оди си до себе, бе. И да пуцнев, немаше гол да давам за тоа, почекав. Ей, гъга, нема ня, за малце ке даеше гол. Good game, али не може гол да дае. Путня, не бе таму бе, шо прајваме, бе, пријател. Окей, го решивме овој дерилот. Значи, ки играме два гейма и со Леон, кој шо може да видите... Ова бейзика таковија се малце... Се малце по-различни од обични, не? Мим! О, фак! Бегај Мартине! Бегај Мартине! Гюби си 20-та! Ја не сум нормален. Ја не сум нормален. Значи, аз сум скрос откачен играч. Значи, ги темпаме и 20-та ги разпирам. Тако може да не сум старплеер. Добро, вие беа малце 7-ми павар, али нема врска, јас сум најач. Е, вие сакат още еднаш да играт, така да ги изиграме още една игра со них. Ајде, гъга нема ня, идемо, пријатели. Чакай да видиме, чакай сега малко. Ай си бе, Спайк! Ајде, гъга нема ня! Шо правиш бе, гъга нема ня, ебате, тоа не писменио. Добре, бой Джокер ни дай гол, иначе бе, гъга нема ня, не писмен некој изгледа. Извини на комплимент, пријателя, ама малко си не писмен. Ой! Не бе! Радим тај посо трававо!
Изи, јуби ви двајцата, изи, многу сум јак. Пал сум ја стартен, нормално. Види ја баб, што е ова бе, Мурат е Power 4, Пем е Power 1, ја не го разбирам, ба. Оке, значи сјаки ви ја кажам работата што ја чекате целото видео. Значи, луѓенца мој, конечно е тука Гајдов клуб V2. Зошто се вика V2? V2 значи верзија 2. И е у клубов имам напишано Гајдов клуб мини. Значи, вој ќе биде као вториот клуб од Гајдов клуб продолжението. Тоа многу од вас ми имаат прашано да направам втор клуб од мини акаунт, кој ќе можете вие со помали трофеи да джојните, да бидете исто дел заедно со мене, да бидете у клуб, у Гајдов клуб. Така да направив Гајдов клуб верзија 2, направив и нов акаунт што се вика Young Mini. Што исто, мој не знам колку ново ќе го играм, тој може и опште да не го играм. Сега сум фокусиран на главниот, на мејнов. Сакам тој да го пушам, така да на вој да не сум активен, не знам. У дескрипција пишувам Гајдов клуб мини, отворен за сите, кој влезе, влезе, кој излезе, излезе, let's go. Така да, е ви го клубот отворен е, се вика Гајдов клуб V2, само јас сум тука, Young Mini председател. Вој клуб нема да го затворам, нема да му ставам трофеј, барем сега за сега ќе го оставам на почетокот отворен, да излезете сите со малце, со многу трофеј. Ќе гледам да ставам неколку вице-президента, вице, тоа е заменици, председатели, што би, ако би превеле, и ќе гледам да најдам некои два тројци што ќе бидат активни, што ќе може да го водат вој клуб, исто ја таа ќе се уклучувам да гледам што се дешава во клубов. Али тоа е тоа, се надевам дека ви се свигаше ова видео. Да направиме вака, ако видеово стаса до колку е? Ако видеово стаса до 1000 лајка, ќе стримам како стасувам 25k трофеј, значи кога ќе бидам близко до 25000, кога ќе бидам на 24950 негде, ќе упадам стрим и ќе стримаме како стасуваме до 25000, а гледам да стасам до 25000 ваа сезона, така да лајкнете го видео, видиме до 1000 лајка, сабскрајбнете се на мој канал за повеќе вакви видеа, а ние се гледаме во следното видео, бај бај.